И веќе сме во тек со целосен ремонт на првата фаза на градскиот воз. Тоа значи вкупно 25 километри кои што започнуваат од Зелениково, потоа продолжуваат низ Јане Сандански, овдека во Драчево, потоа продолжуваме во Лисиче и завршуваме во транспортниот центар, односно главната железничка станица во Скопје. Овдека има седум железнички станици кои што ќе собираат патници за поефикасно, побрзо и, што е важно, поеколошки да стигнат до центарот на градот Скопје. Ќе се постави сигурно интерес за колку време би се стигнало до град Скопје. Најоддалечената станица од градскиот воз, Зелениково, отприлика треба околу 25 минути со вкалкулирани застанувања на постојки и стојалишта се стигне во град Скопје, додека од местото каде што се наоѓаме сега, Драчево, тестирањата се дека од 11 до 13 минути ќе биде потребно да се пристигне во градот Скопје. Од Драчево директно ќе се оди за Илинден, односно товарните возови нема веќе да има потреба или да ја одбегнуваат оваа делница, или да ја користат со мала брзина, или најлошата варијанта да влегуваат и да поминуваат низ центарот на градот, односно преку нова железничка станица. На тој начин очекувам дека карго сообраќајот ќе се зголеми значително и многу. Дрвените прагови кои што се позади на нас и кои што се менуваат со модерни бетонски прагови, се поставени помеѓу 1963 и 1969 година и од тогаш не се сменети.